Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојавте во уште едно издание на Јади Бурјак на наша ТВ. Ветив дека оваа емисија вечерва ќе ја посветам на Велешани. Велешани покажуваат голема свест граѓанска и еколошка. Сакам да им ја давам таа поддршка. По тој повод, сосема разбирливо е дека ако канам некого од политичкиот фактор, дека ќе ја поканам Лилјана Поповска од дом. Господине Поповска, добро вечер. Добро вечер. Добро дојдовте. Вас ве поканив затоа што вие сте единствена декларативна партија која се декларира дека е партија на зелените, еколошки од еколошки аспекти, и сосема е разбирливо вас да ве слушнеме. Имам многу подпрашања за вас. Оно што сакам да им го кажам на гледачите е интересно што, иако и вие сте во коалицијата која е моментално на власт, еве и Илија Димовски, пратеникот од ВМРО ДПМНЕ, во денешниот негова колумна во дневник, значи не утрешната, туку денешната, носи наслов битка што мора да ја добиеме. Ми се случуваше најгласните екологисти и противници на топелницата речи си по правило да завршат во низините преградки, да станат експерти за неа, да се работуваат, да патуваат ни светот и полека да се замолчуваат. Знам дека Велешани ќе се сетат на неколку такви примери. Илија Димовски го имаме на линија, моментално е во Велес и би било добро да го чуеме и да даде еден вовет на емисија пред да продолжам разговорот со господја Поповска. Илија, добро вечер. Добро вечер. Илија, во Велес си? Во Велес, да. Се уште воздухот е чист во Велес, предпоставувам. Па да, и ќе се бориме така да остане. Слушате, јавност е изненадена од оваа твоја колумна, пријатно можам да кажам, во која застана на страната на Велешани, застана на страна на екологијата, на здравјето на своите сограѓани. Ти си, впрочем, и Велешанец. Малце објасни ги твоите ставови, биди љубезен. Значи, јако станува разбор за ставови кои што имаат скоро сите граѓани на Велес, не е некој ексклузивитет во поглед на тоа дека јас имам таков став или мојата политичка партија има став, туку треба да потенцираме дека целиот град да станува за тој став. Тоа што јас се обидов да го направам во колумната е да посочам евентуалните слабости што би можеле да ги имаме во текот на нашата борба за да дојдеме до успех. Значи, се обидов да потсетам на некои слабости кои што сте имале како Велешани во минатиот период, да апелирам на уште поголемо обединување, на уште поголемо деполитизирање на оваа битка и на уште поголемо вклучување на стручни и професионални луѓе од областта на здравството, технологијата од областта на агрономијата, образованието. Значи, ние мораме да бидеме спремни да се бориме со сериозна подлога, со сериозни податоци и така. Мислам дека ова вадење на прстот од браната конечно да почне. Аспектите ќе се ројат милион со гостинката вечерва, сигурно ќе начнеме многу теми, ама уште посигурно дека нема ни да ги завршиме. А очекуваме, како никогаш до сега, реакција од стручната јавност пред се. Зашто велиш деполитизирање? Сметаш ли дека оваа борба не треба да биде политичка, дека нема политика во оваа борба? Значи, во оваа борба треба да биде вклучена политиката, ама борбата не треба да биде заради политика. Така. Значи, ниту еден од нас на власт или на опозиција не смее оваа борба да користи заради своја промоција. Напротив, во оваа борба мораме да учествуваме и како граѓани на државата и ние што сме од Велес како граѓани на Велес. Едноставно да ги искористиме можностите кои што ги имаме, контакти, релации, пристап до информации и така натакај, за да помогнем. Јас така ја подразбирам работата, потому што чувствувам не чувствувам долг само кон членовите на ВМРО ДПМНЕ или само кон патриотите на ВМРО ДПМНЕ. Тоа е нешто кое што треба да не обедитува си. Илија, денови ви имаше пренос во живо од владата на Република Македонија, каде што видов дека директно на прашањата на премиерот, министерот за екологија одговори експлицитно, јасно и гласно дека никаква дозвола не е дадена за рестартирање на топелницата, дека се вршат истражувања, дека таа процедура е се уште во тек. Дали ти размислуваш како пратеник да го поставиш ова прашање
или како пратеничка група да го поставите и во парламентот, затоа што се работи за огромна, огромен дел од Македонија и нашите граѓани, нели, и заслужува, ја бар мислам така, не знам. Да, ние, значи, ние денеска, на една средба која што беше присутна и господијата Лилјана Поповска, и други пратеници, и други значајни луѓе од градот Велес, разговаравме за таа опција, ќе користиме тој инструмент, иако јас и разговарав лично со министерот Адеми во текот на вчерашниот ден, мислам дека многу одговорно и многу сериозно и тој ќе се постави кон целата проблематика. Мислам дека вашата гостинка ќе ви ги објасни сите постапки кои што министерството може, треба и мора да ги спротивува во наредниот период. И јас сум сигурен дека Министерството за животна средина пред се примарно ќе работи во интерес на граѓаните на Република Македонија. Веруваш ли дека збориш од името на сите велешани? Да, да, да. Или па бар во името на 99% од граѓаните. Илија Димовски, пратеник од ВМРО ДПМН во парламентот на Република Македонија, беше на линија. Ти благодарам за јавувањето. Благодарам. Благодарам јако. Се надевам дека и во друга прилика некоја ќе се слушнеме и ќе се видиме, бидејќи политичарите можеби и не се најстручни во оваа работа, но можат да понесат јавно мислење, да ги придвижат работите во позитивна насока. Едно ваше размислување околу целава работа во врска со топилницата и со Велес. Ова со топилницата се практично опашки од стари грешки. Просто кажано. Затоа што топилницата била изградена веројатно со добра намера за да се преработува оловоцинковата руда која што во Македонија ја има во три рудници, во Саса, во Пробишти Бетово и во Тораница. Никој не очекувал дека сигурно таа толку зло ќе нанесе. Се разбира, намерата значи била да се преработува и покрај тоа што ќе се добива олово, цинк и други метали, значи некаде околу 60-70% цинк, 30-40% олово и по некој 2%, 1% зависи како кога од која шаржа, сребро, злато и некои други ретки метали. Значи, тие се богатство за една земја и нели секоја земја се труди да ги преработи и од тоа да извлече економски профит. Меѓутоа, главната грешка со топилницата е нејзината локација. Затоа што топилницата е поставена несреќно во град, првен во град, второ, поставена е во кај што има ружа на ветрови или роза на ветрови, како што викаат, каде што сите издувни гасови од топилницата се насочуваат директно во градот и во населените места и освен тоа проблем со топилницата е што е тоа стара технологија, каде што има и не совршено најблагокажано складирање на рудата, обработка на рудата, понатаму складирање на јаловината во која што има многу тешки метали, се верува дека е некаде околу 6% тешки метали се уште содржи и самата јаловина. И кога сето тоа вие на купишта го држите, на отворено, еден мал ветер е доволен за сите улици велешки, сите дворови каде што се играат децата, игралиштата, да се поплочат и да се покријат со тешки метали и луѓето сето тоа да го дишат, да заболуваат и да страдаат и најлошото да се случува. Значи, освен ова и проблем со тешките метали кои што се пренесува чисто по физички пат, имаме проблем и со загадувањето од издувните гасови. Се ослободува H2S, сулфур водород, се ослободува сулфур диоксид. Значи, тоа се гасови кои што се отровни. И иако постоеле некакви обиди да се фатат тие гасови во абсорбциони колони и така натаму, сето тоа според луѓето
стручни кои што работеле во топилницата, кои што ги воделе процесите, се кажува дека сето тоа не било доволно, нити било совршено направено, нити совршено изведено и почитувано, така што дополнително загадување на Велешен имало од овие отровни гасови. Значи, ова е накратко вака опасноста што ги демне Велешен и доколку би се рестартирал еден ваков комбинат со прастара технологија 50 годишна, да не речам. 50 годишна? Па може би не се баш точно 50, меѓутоа повеќе децениска е во секој случај. Значит, и да не заборавиме дека... Посто светска војна е некаде изгледа. Па, та е така, да. Во време кога во Македонија... Много екологијата немало много. Немало никаква скоро свест и кога најбитно било да има економски развој и економскиот развој, работа да има за луѓето, ударнички се одело во работа, сето тоа може да било и убаво, со добри намери, пак велам, не сакам никого да обвинувам, меѓутоа, без никакво водење сметка за екологијата во денешно време, што значи еколошкиот концепт? Тоа е концептот на одржлив развој. Тој вели економија плюс екологија, тие заедно одат. Не може економија ти да развиваш ако тоа е на сметка на екологијата, односно преведено тоа е на сметка на здравјето на луѓето и на животната средина. И има уште еден трет елемент во концептот на одржлив развој, тоа е влијанието врз социјалата, врз обштествените односи во самото општество, во заедницата каде што нешто се случува. Значи, сето тоа мора да биде испреплетено во хармонија, за да може да се занимаваш со некој бизнес, да ти биде одобрен според сегашните стандарди. Да појасниме малце. До 90-тите години оваа топилница работеше и некаде во 90-тите години веќе загадувањето достигна такви размери да дури ние имавме интервенции и како обштество, имавме донации од разни наши фирми, не знам ако памтам тогаш Пелистерка, некои млекари им доделуваа на децата, дојде руски стручњак кој ги испитуваше заболените деца, ги испитуваше тлото. Ја мислам дека се сеќавате вие на тоа. Има повеќе испитувања да? На тлото и загадувањето. Да. Каде што ја, еве, колку толку лаички нешто што паметаме дека беа фрапирани од нивото на загадување, од заболувањето, па дури, ке кажам една, може би малку невкусна анекдота, се сеќавам, за време на изборите председателски, кога беше против кандидат на Киро Григоров, господинот Љубишо Георгиевски, човекот кој во својата агенда сакаше да се да каже за грижата за здравјето на Велешени, па во еден момент рече, вика, во Веле се раѓаат деца со пет прсти. Па се насмеавме на тоа, но само не подсети дека од ова загодување, да, со шест прсти или со четири прсти, во секој случај се работи да не подсети дека постојат аномалии, дека трудници предвремено родуваат, дека спонтаните абортуси се зачестени, дека нивото на концентрација на олово и други тешки метали кај децата е во такви големи количини. Од ова што го викате, ја не ми знаев точно на кој начин, али еве, вие ми посочите. Еден ветар по дождливите улици постои да се испозалепи по дворови. Дел по децата... воздух, дел преку водите, внатре во почвата. Затоа е толку голема кондеминацијата, загадувањето на почвата. Правено е... Сега додека не работи? Сега, и сега додека не работи, затоа што тоа продирало со години. И тоа се тешки метали кои не може туку така да се исчистат. Потребни би биле децении и децении за тие метали да се исчистат по природен пат. И затоа постои заложба и проценки има, и колкуто отприлика би чинело неколку милиони евра, деконтаминација на постоечкото земјиште под предпоставка да се отстрани, да се демонтира целата фабрика, да се тргне целото тоа старо железо, и тоа веќе, тоа е... Го видов на тоа е Роско. Да. Роско, Прѓа. Тоа е
е значи гробница, да, на некогашната топилница и тоа нити може да се рестартира, нити може да биде функционално, значи дури целото тоа да се тргне самото земјиште за да се деконтаминира потребна е специјална обработка. Има разни методи. Некои се состојат во тоа што дури бараат да се однесе почвата некаде на друго место. Како радиоактивните, како во Чернобил, цел метар да се... Па потоа да се тргне, да се отстрани, па да се стави друг, за да може да се култивира, да растат други растенија. Или пак може тоа земјиште да се насади со соодветни насади, кои што ги абсорбираат тешките метали и на тој начин да се извлече. Постојат репки разни и така натаму, тоа е она. Тоа има конкретно што има може, конкретно да одредени растенија, еве на пример невладината организација Вила Зора со огромен ентузијазам, знаете, тие се на чело на оваа зелена коалиција, иницијатори на сите овие процеси и тие со најголем ентузијазам прават мали мини проектчиња и со разни донации од лево десно да покажат дека може, дека е тоа функционално и прават таква деконтаминација, па што имаше последниве месеци на нашите телевизии. Да. Да скажете ако имате нешто плус. Така што, значи, проблемот е, се труат луѓето, би се труеле кога работи и преку воздух, преку почва, преку водите, затоа што доаѓа, значи, и од почвата, исто така, од храната која што се сади, која што би ги повлекла тие тешки метали, а потоа луѓето би ја јаделе. Значи, водата, почвата, воздухот, од сите три медиуми постои можност и постоела можност за труење. Затоа во Велес има толку многу тешки заболувања, затоа Велес беше град на еколошка катастрофа. Јас уште пред 16 години како активист во женското движење, водач тогаш на женски форум на партиски форум, значи јас сум организирала трибини со стручници, експерти и со лекари од Велес, каде што сме разговарале уште тогаш, ни укажувале дека има девијации кај децата, дека има страшни работи за кои што во тоа време не се сакаше да се зборува јавно. И на некој начин дури мене ми беше и забележано што тогаш пред 16 години значи ги отварав тие теми, но се разбира заедно со самите велешани, велешаните беа тие кои што дојдоа и велеа ајде, помагајте Скопјани, бидејќи заборавени сме. Додека не го фати ова зелената коалиција, Вила Зора, со другите невладини организации, па се вклучија советници од сите партии, и тоа стана едно цело движење, се до тогаш немаше доволно гласност. Значи, за вакви работи, за подигање на еколошката свест, во сите земји тоа така било, па така еве и кај нас се случува, мора да се создаде критична маса на луѓе кои што ја имаат таа еколошка свест и кои што ќе ги едуцираат другите, кои што ќе креваат, може би, буни. На почетокот нивното действување делувало и бунџиско, меѓутоа, секогаш барале они со работка и со институциите, од она што барем јас сум го следела. Тешко дека ќе се сложам со вас дека последниве 10 години ја не слушнав за... Барем не допреа до мене некои сериозни иницијативи во врска со загадувањето. Топлницата не работеше, медиумите немаше не ги, ништо. Медиумите не беа заинтересирани. Знаете, денеска што се кажа, Јанко, токму на ова средба што ја спомна колегата Илија Димовски, каде што беа бизнисмените, значи самите тие го организираа. Каква тоа беше средба? Со комората од Велес, Велешко и околината, значи и околните градови. Самата бизнес комора го организираше тој состанок. Средба на која што го викна градоначалникот на Велес, повикани беа сите политички фактори од Велес, јас бев повикана како човек од зелена партија, која што, нели, како што сте и вечер во партија, како што и вечер во сум, нам ни е превасходно тоа фокус тема и тука нема бегање, едноставно дежурни сме и виновници и да не прозиваат и така треба да биде ако нешто не е во ред. Значи, на таа средба, самите бизнисмени кажа
дека се против било каква помисла за рестарт на топилницата или за монтирање на нова топилница, на нова инсталација на тоа место каде што е сега. Кажа многу интересни работи, знаете. Еден бизнисмен кажа дека уште 84-та година, лично тој кажуваше од која институција и бил каде што работел, институција, фирма, нели во тоа време е државна, каде што се произведувало сирење. И го спремиле сирењето, не знам колку тони, за извоз. И било вратено, затоа што било покажано дека има премногу кадмиум. Кадмиумот е отровен, тој не смее да го има во храната, апсолутно. Воопшто не треба ни трага да има. И сите тие количества огромни сирење биле вратени од извозот. 84-та година. Но тогаш, вели, немаше кој да слушне. Немаше кој да слушне, кој да разбере. Понатаму, друг човек, електроинженер, што работел, Максим Гонев, случајно ми е и пријател, што работел во самата топилница, излезе и кажа дека имало на времето и внатрешни штрајкови, борби, внатре во топилницата се обидувале да се организираат вработените, работници, инженери, поради тоа што самите тие страдале од тоа загадување. Најпрвим тие внатре, потоа нивните близки и си те други граѓани на Велес. Меѓутоа, тоа било задушувано како што во еднопартиски системи бива. Нема развиени демократски механизми за да дојде нешто до јавноста и едноставно останувало внатре, дали вие сакате работа или не сакате, и намара, се се замолчувало. Значи, многу интересни работи беа кажани, но нешто што мене ме радува во сева ова сериозна ситуација е тоа што сите политички фактори во моментот стојат заедно. Што на таа средба, покрај колегата Илија Димовски и јас, што сме од коалицијата, нели, за подобра Македонија, тука беше присутен колегата Маријанчо Николов од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како пратеник од Велес. Таму имаше советници и од една, и од друга, и од трета партија. Значи, имаше присуство на сите релевантни политички чинители во Велес. Сите зборувавме со еден глас. И тоа е важното, дека екологијата не обедини, сватихме дека сите сме граѓани на оваа земја, во случајот велешани меѓу себе да се сплотат и да соработуваат заедно. Не е овде важно, како што и колегата рече предмалку, овде не треба да бидеме заради политиката, туку заради здравјето на луѓето, заради животната средина, и на тој начин преку политиката да делуваме заедно со невладиниот сектор од Зелената коалиција и сите други што сакаат да се придружат, заедно со експертите, заедно со домашни и странски експерти, и бога ми, тука ќе треба помош може би и на правници добри, на адвокати, за тоа стана збор и тоа беше дел од заклучоците што ги усвои комората во наше присуство, за да се бара заштита, правна заштита од нови зла. Затоа што, знаете, Јанко, животната средина и здравиот живот се уставни категории. Тие ги има во членот 8 од Уставот на Република Македонија. Браво. И според тоа, значи, нас сите Уставот не штити од штетни бизнеси, од штетни технологии. Но ние не сме уште научиле. Никако политичари, никако експерти, никако суди, уште не ја имаме примено материјата, велам, ние сите, нели ве се ставаме, сите сме се уште неуки, и оние кои што имаме еколошка свест, не ги знаеме уште искуствено механизмите како да се бориме правно. Со вакви чудовишта, како што е во случајов можното ново чудовиште да оживее во Велес. За жал или за среќа, правото е основата. Прво е правото, а после се доаѓа друго, изгледа во ова општество демократско, кој не е совршено. А што значи право? Правото е дека некој ја купил таа топилница за пари и ја поседува. И поради тоа што ја купил, има право да почне тие свои пари да си ги умножи. Тоа која го викате правна борба, многу е важно. Сега го разбирам зошто Илија Димовски е многу важно како да ја добиеме оваа битка, да не ја изгубиме. Затоа што многу е битна правната рамка. Ние не можеме на ура да влеземе и да ја запалиме фабриката или да ги линчуваме сега собствениците на фабриката. Ние мора да најдеме... Тие ни с процедура ја добиле, така е. Тие ни с процедура ја добиле,
Ама ние треба граѓаните... Барем колку што знаеме. Барем колку што знаеме. А сега ќе биде ставено под лупа. Ќе видиме. Да, да, да. Се надам. Да, да, значи, презумција на невиност, да, да речеме дека се било во ред, дека се било во ред, кои се правата на граѓаните во една ваква ситуација, каде што, например, еве, он може да излезе собственикот, не ни знаем кој е, не знам ни која знам компанија е. Го видовме портпаролот, нек ми се запознавме во Holiday Inn, да, кога побаравме да се легитимира кој е човекот што ни се обрати. Да, и тогаш го видовме портпаролот, меѓутоа собствениците не ги знаеме. Не се знае. А... Јас барем не ги знам, може би некој ги знае. Не, мислам, официјално не се знае, не ви се представи. Наводно некоја швајцарска фирма, меѓутоа има многу зборување дека всушност македонци стојат за тоа, може би некој и од порано што имале контакт со топилницата и така натаму, но да не влегувам во спекулации, без да знам нешто, јас не кажувам. Е, се ова, мили, екологијата не е само добра волја и врзување со ланце околу дрвото, како што правиа британците. Тоа е времена Greenpeace, да, да, на парнихерски времења, од кој што изникна зелената движење и зелените парни. Сега, екологијата бара брейнсторминг, интелигентни и добри познавачи на правото, добри познавачи за низ една таква борба, бидејќи ако борбата не е правно издржана, таа ќе падне, нели? И ќе победи и ќе се изгубат сите. Како може оваа борба сега да се води по вас на најдобар начин за да победите? Значи, кои се правните ризици во целава работа? Значи, нели, он утре ќе даде на суд Европа, ќе ти рече, човеков е во право, вложил пари, има право, еве, не знам, ќе стави филтри, ќе стави ова, ќе стави она, и така натаму. Што вие, не само вие, нели, сами се рекате, ќе ве прозиваме, да, сите сме дожни. Соборци што поддржуваме таа треба, дали градот, дали обштество, дали градот, дали граѓаните на Велес во некоја, дали партиите, да почнат некоја процедура, дали владата на испитување па да се дојде до некакви релевантни податоци кои велат дека ова е поширок ризик по здравјето на граѓаните и со тоа не може да се даде дозвола, бидејќи колку знам, дозвола не е ни дадена. Тие спекулации... Ке ви кажам тоа. Сето оно што го знам, еве, вака јавно ќе го кажам. Значи, во неделата бевме примени една делегација и од Велешани, и јас бев присутна таму, од министерот за животна средина, господинот Абдулаким Адеми, од заменик министерот Стево Темелковски и од директорот на Дирекцијата за заштита на животна средина, господинот Филип Ивановски. Добро. Значи, бевме присутни, се разбира го, водачите од Зелената коалиција, нели, Ненад Коцич, градоначалникот Горан Петров од Велес, колеги од невладин сектор и така натаму, и така натаму. Значи, бевме една група и нас не интересираше да знаеме што точно се случува, затоа што излегува многу спекулации, те била дадена дозвола, не била, биле во министерство, казните не биле, па што со тоа, па зошто биле примени, па зошто не биле избркани и така натаму. Значи, најпрви морам да кажам дека откако побаравме прием, буквално веднаш ни беше одговорено и во недела, во неработен ден, министерот предложи да се одржи средбата за да не се губи време. Точно е дека представници на собствениците биле во Министерството за животна средина, во Дирекцијата за животна средина, бидејќи таму е местото каде што се добиваат дозволи. За да може било каков индустријски објект да работи, потребно е да добие А интегрирана дозвола. Така се вика според Законот за животна средина, постои Б и А интегрирана дозвола. Што значи тоа? Тоа значи дозвола за работа на големи индустријски капацитети, каде што таа дозвола се дава ако тие докажат со своји студии или елаборати, елаборат за помали објекти, студии за поголеми објекти, во случајов дефинитивно би требало да има студија за влијание врз животната средина, и доколку таков некој субјект докаже преку таква студија дека не би имало штетно влијание врз околината,